Во 17 часот започна првиот новогодишен базар во Штип. Организацијата започна на градскиот плоштад, каде децата ги оставија своите пораки до Дедо Мраз, пошто на шеталиштето Ванчо Прке настап има градскиот хор. Веќе во 18 часот е резервиран настап на Аре Брадерс Бенд, со што и започнува богатата програма. Кулминацијата ќе биде од 20 до 27 декември. Тогаш ќе биде за прв пат во Штип реализиран така наречениот Божикен Крисмас. Тој Божикен, односно Крисмас маркет. Тој Крисмас маркет по примерот на западноевропските градови, тој Крисмас маркет кој што ќе започне од 20, ќе трае до 27 декември, ќе вклучува трговци, угостители, потем разноразни изведби и перформанси на кловнови, па Дедо Мразовци тука ќе бидат, ќе бидат и музички точки, ќе бидат артистички точки, но и секако сите оние новогодишни изненадувања кои што се пред се за најмалите, бидејќи и тие, па не е исклучено и постарите да се радуваат сѐ уште на Дедо Мраз и неговата магија. Новогодишната бајка, новогодишната штипска предновогодишна бајка, центарот на случувањата ќе биде токму тука. Освен за најмладите, новогодишниот базар сериозно богата програма нуди и за останатите. Освен за најмалите, новогодишниот пазар кој што ќе се одвива од денес па сѐ до 30 декември, нуди богата музичка програма од многу познати изведувачи и присуство, секојдневно присуство на угостители кои што на овие празнични денови ќе дадат една поинаква слика, топла атмосфера и се надеваме дека граѓаните на општина Штип масовно ќе го посетат новогодишниот базар и ќе имаат прилика да се уверат во одличната организација. Новогодишниот базар ќе трае до последниот ден од оваа година. За сето тоа време, Штип и штипјани ќе живеат со јунаците од новогодишните приказни и бајки во пријатна и весела предновогодишна атмосфера.